Sí, izvinuo, baka malku nespremen i nedala deneska. Меѓутоа, бидејќи информациите што ги имам се клучни и вистинити за околу убиството на девојчето Вања, должен сум и сакам да ги споделам со сите вас. Имено, откако се фатени тројцата соучесници, онеот Штип, Кишишев или како се вика, тој другиот Боре Манев и оној каратистот од Велес, прв кој пропејува е Манев. Овој и прв што го донесуваат во полиција, во суд, во обвинителство суд, кај го носат. Првиот сликан што беше. Уште на почетокот се виде дека е црвен. И една пријателка која ги разбира работите ми вика, ово е тепан, да знаеш. Сега, немам такво искуство, па не може да кажам. Меѓутоа, моите информации кажуваат дека тројцата се затоа што се работи за злосторници, затоа што не сакале да признаат, се тепани. Овој Манев од 9 вечерта до 5 сабајлето, кога признава и кажува што се случува. И другите 20 се тепани, со тоа што проблем излегло со каратистот, од причина што човекот имал своевремено операција на бубрези, сега не сум сигурен, еден или два, меѓутоа на бубрези, едни од бубрег или двата бубрега, не знам тоа како иде, му се сменети. И го има тепано за да признае до ниво на овој да му престанале да му работат бубрезите и многу сати не мочал. Се извадила полицијата од памет што да прави со уролози, со едно, со друго, трето и на крај сепак промочал, меѓутоа се уште е полицијата исплашена дека може му се случи нешто. Единствен кој не бил тепан е таткото на Вања, бидејќи тоа не го дал Оливер Спасовски, меѓутоа, откако два или три дена ништо не сакал да признае, и он е тепан. Дали оправдувам тепање? Не. Дали било необходно, бидејќи никој не знаеше девојчето кај? Да. Сега кој ќе го кажам вториот дел од приказката, тоа ќе видите дека е оправдано, дека целта ги оправдувала средствата. Сите три искази на тројцата кои веќе кога се внатре не се гледаат, а и сакале да не признаат. Имено овој изјавите кажуваат дека они биле некој вид полувоена организација, дека Палчо е бил главниот командант, официр, генерал, што ќе каже, они слушале и така натаму. Сите тројца кажуваат истата приказка. Истото признание после тепањето. А тоа е дека Вања била изнесена од куќата во веќе спакувана во таа вреќа или во што е во едно бело. И е тргната да биде носена кај Бразда. Работата која се дознава во меѓувреме дека девојчето било пробано да биде киднапирана еднаш претходно. Не знам кога. Меѓутоа, еднаш претходно, исто некоја комбинација со татко ја. Што значи и затоа мајка и толку паничи сте у првиот момент киднапирана и киднапирана. Е, сега. Кога возат на Кебразда, девојчето е у гепекот у второто ауто. Кој се гледа, нели, на еден од тие снимките што ги покажа видејата. Палчо е у првото ауто. Стигнуат у Бразда, го вадат девојчето, значи ова е признанието на Луѓево. Го вадат девојчето од гепек, го исправаат, исправаат живо, здраво. Нормално, апсолутно преплашено, извадено од памет. И тројцава со извршители стојат со неа. А Палчо зборува на телефон тамо некаде, на страна. Го затвара телефонот, трга на кај групата, вика, овие зборови ги потребува, ништо, ништо, све пропадна, ништо нема, нема ништо да има,
го вади пистолот и според овие соучесниците прави банг, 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 мислам, так, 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 и го убива девојчето у глава. Така кажуват овие соучесниците. Се приближи и так, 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 го утепа девојчето. Тројцата у шок. Што направи бе? Што направи? Готове, што направи? У шок биле, апсолутен. Тие тројца не се надевала дека може такво нешто се случи. И од тука почнува после расплетот со закопување. Што се однесува до убиениот во Велес, таму е приказката што тие заедно, сите овие и тој од Велес, копале злато, никош не нашле злато, ама нашле артефекти кои као ги продаваат, на Палчо му фалиле многу пари у задње време. Веројатно тие служби кои го финансираа предходно да блати луѓе, веќе не им бил интересен. И од тие артефекти тука се вамо се таму се, тој убиениот Велешанецот, дали нешто продал, дали немало и така на тому, овој му рекол за возврат што ми дужиш тоа, у твојата вила, куќерка, некоја шупа, некаде таму, нека излез, не знам накаде, од Кевелес, таму ќе очуваме девојчето, овој тогаш одбива човекот, нека да се меша у такво нешто, не можам, тај и овој зима го убила. Значи, двете убиства ги врши Љупчо Павлески Палчо. Овој содружникот и пријателот на Стефчо Јакимовски подржи конј на Мечка, Мичо, Наталија од Инфомакс, на Филип Петровски од Инфомакс и така натаму тој. Го зима адвокатот и со адвокатот да го носи до Белград. По многу што адвокатот не знае што се случува во тој момент. Или бар не може да поврзе. Го носи во Белград и го остава. И се враќа назад. Има шуплини во изјавите на адвокатот, ама не се така големи. Мислам да за да биде кон него односот ригорозен. Палчо од Белград бара од своите финансиери, истомисленици, односно истомисленик финансиер, содружник со партијец во Швајцарија, му се јава, вика, итно ми требат 5000 евра. Ој, вика, брат, немам 5000, максимум што можам да имам 4000 франака. У реду, одма да ми ги пратиш, многу ми требат, многу ми е итно, зорт ми е така натаму, и човекот од Швајцарија му праќа 4000 франака. И овој ги добива со тоа што веќе е утврден начинот како, дали е тоа Маниграм, Вестерн Јунион, што и да е сега тоа си е. Веќе полициска работа и тоа не е нешто што се крие од причин кој примал или праќал пари по Вестерн Јунион, знаеш дека се пишуат сите податоци на праќачот и на примателот. Кога ги добива парите, му се јавува на овојот струмица со Range Rover-от. И му кај дојди у Белград, сумитно морам да одам за Истанбул, да ме возиш. Абе, не ја можам, пријател, абе, дојди, еве, 600 евра ќе ти платам за расходи и плюс уште ќе ти дам пари, плюс како хонорар за да имаш, за да ова. И човекот доаѓа. Меѓу другото е со партијец, меѓу другото да му помогне, не ни знае што, но пред се и над се заради да заработи некој динар. Овој струмичанец. Изјавите на струмичанецот се подоста шупливи, кај беше, шо беше, кај застанавте да јадете, што бензин, пунење, мочање, вамо таму. И затоа е посумњив, меѓутоа во основа, сето тоа не е то, до таа мерка драматично, како се учесничното на овие тројца кои се во притвор. Да резимирам, Палчо губива девојчето, на неочекување на овие тројца, што значи брутално, а претходно го убива и оној таму. У меѓувреме си прави ладнокрвно подкасти на својот подкаст и уште поладнокрвно гостува во се извинувам, во Инфомакс.
I priznanije to na ovije trojica je apsolutno se poklopilo jedno sa drugom. I jedinstven koji ništa ne priznava je tatko to na devojčeto. Međutim, Oliver Spasovski po to je imao poništeno svojata naredba da ne bi da tepan. I se ga, na temu ne znam informacije. Ono što znam informacija je da za posljednite nekoliko dana na aparatite, telefonite i tako na tamo nema nikakva komunikacija među Palčo i tatkotu. Da li komunicirati na drug način, da li su neki drugi telefoni, da li lično se gleda to, ne znam. Međutim, prethodni od period komunicirali mnogo često. Mnogo često su. Poraki su, zborenje su se. Međutim, vo momentite na inkriminiranost, vo momentite na ubistvata, vo momentite na kidnapiranje, to i tako na tamo, ne komunicirali. Inako, веднаш кога го снемува детето, полицијата е уверена дека таткото кога го снемало детето, кога дошол у станот и кога седнал кај Шоев, веќе знаел дека му е керката убиена. Веќе знаел дека детето е мртво. Ете толку од мене за ова невесело неделно попладне. Чао.